ajde kolena, pred nego svitkajte, molitva pokajnička govorete, i nasite vednaš, vednaš prostete, Isuse, te prima me po srce, Isuse. Isus napred nije ponego nikogo, ne osudu vam, prostu vam, pobedu vam, volja ta tvoja, ja prifakjam, Isuse, te ljubi me pod srce, Isuse. Isus napred nije ponego i nikogo, ne osudu vam, pred Isusa kolenićam, vo srce to moje vseli se, Isuse, te ljubi me od srce, Isuse. Slava ti Gospod Isuse Hriste. Se vraćam pak kaj tebe, tatko moj nebesen. Se vraćam pak kaj tebe, mir vam tatko moj koji si na nebesata, da se sveti ime to tvoje, da dojde carstvo to tvoje, tvoje vo nas vnatre, da bide volja ta tvoja na dvore minus osm, da se zakopćam kako na nebo to, tako i na zemljata, carstvo to silata, volja ta tvoja i vo moje to srce. Lebot naš nasušen daj nego i denes i prostini i dolgovite naši, kako što i nije im gi prostuvame na našite dolžnici, da li im gi prostuvame? To je dobro prašanje. I ne ne vovedi vo iskušenje. Ne ne vovedi vo iskušenje, a kako vlegujame vo iskušenje, pa koga ke zaboravime na Isus? Koga jademe od drvoto na poznanijeto na dobroto i zloto? Znači, ne li treba Bog? Sami znajeme što je dobro i zlo. I si postapuvame po svojata volja. I so to izlegujame od zakonat na ljubovta. Zboruje niz mene, tatko moj. Neka tvojite slova gi doprat site onije koji imat potreba od tvojata ljubov. Koji će gi otvorat slovata. Znajte, živejeme u jedan svet vo koji lujeto na vistina imat problemi. Se pološi se lujeto, posebno ovo Makedonija, duri fizički od zemlji od zakon ne ravoti. Se vraćame kako nekoj feudalen cirkus vo nekoje carstvi, mali feudalni zajednici vo koji zapovjednik od ima vlast da ubiva, da osuduva, da brka od rabota, da ti zeme se. I lujeto su se poveke zafateni. Satanata se slučiva borba za duši, borba za duši. Satanata gi napadje onije koji se na granicata, koji imat nekoje čuvstvo za čestnost, za normalen odnos, koji ne se kompletno stanati telesni. A to znači da mu zemeš se na drugiot, ti da bideš na drugiot, ti da vladaješ. Sprotivniot princip, ti da mraziš, da se ljubiš sami od sebe si, sebe ljubije. Sprotivstaven princip na Bog, satanski. Praktično, Isus dojde da ni služi na sita. Da li možeme da go razbereme? Nije to, a ne zboruvam za tije što ne se vo Isus. Za hristijanskite zajednici koji se podeleni zaradi telesno čitanje na Biblijata i nerazbiranje na suštinata. Tije raskažuvaat 2000 godini prikazki. I po to, ako ake dobijete nekoj proroštvo ili nekoj što vi objasnuva, vije pravite satanata vlegova vo vašiot tum i pravi jedna doktrina. Teka samo to što go pišuva. А тоа што го пишува е во слика и вие не го разбирате. Ако Исус вели земи во својот крст, например, и врви по мене.
Ако вие го сваќате телесно, зашто тогаш луѓето не одат по улици и не носат крстави? Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Слава ти, Христосе, ти си цар. Ти благодарам за се, Јован 21 глава. Овде во Мавро на минус 8 степени. Зошто јас го озвучувам ова слово? Јас не зборувам само од себе, туку од оној што ме прати, потоа пак им се јави Исус. Значи, Исус им се јави на учениците своји кај Тивериатското море. Откако го распна. Беа заедно Симон Петар и Тома, наречен близнак, Натанаел од Кана Галилејска. Завее девите синови и двајца други од учениците негови. Видете, ние го раскажуваме ова како приказни, го разбираме. Значи, Исус воскресна, го распана на крст, учениците се разбега и отидоа да ловат риби. Можете да разберете што ќе се случи. И тој им се јавува. Симон Петар им рече, одат да ловат риби, а почетната позиција на Симон и Петар и Андреј беше, дојдете ке ве направам ловци на луѓе. Наместо да ловат луѓе, тие ловат риби. Секако се ловци, но е битна суштината. За кого работиш? Што правиш на земјава? Како го поминуваш денот? Верувајте ми, ден поминат на земјата без Исус е загуба. Загуба, пропаднат, изгубен. Симон Петар им рече, ке одам да ловам риби. Му рекоа, и ние ќе дојдеме со тебе. Тогаш излегоа и веднаш влегоа во кораб, но таа ноќ ништо не уловија. Кога ние нешто сакаме, знаете, имаш импулс, одиме кај некој човек, се молиме, и по извесен период човекот ќе замине. Али, дали тоа било во духот? Дали било во духот или ние што сакаме? Сакаш некого да исцелиш, например, а ти не можеш никого да исцелиш. Ние имавме една протестантска заедница. Па не знам дали е протестантска, полупротестантска. Зашто веќе се измеша се православието, католицизмот, кои се ортодоксни, како да ги наречеш, обредни религиски заедници кои се базираат на некои канонски правила, и протестантизмот кој се базира на импулсивно, телесно читање на Библијата. Значи, тој исцелуваш и наплакаше за исцелувањата. Вие само ги лажете луѓето. Никој никога не може да исцели, освен во Негово име, во името на Исус. Но луѓето не разбират што значи тоа во Негово име. Не во твое, во Негово. Првим треба да оставиш се земно, како што вели Петар, ние оставивме се земно. И врвиме по тебе, а потоа сака нешто. Се откажува, прави, тоне, рипа во водата. Значи не фатија ништо и кога се раздени застана Исус на брегот, само учениците не го познаа. Пазете, секој што ќе го види Исус и поверува во него, ќе живее живот вечен. Значи учениците Исус воскреснува, не го познаа. Учениците, пазете, апостолите, делодни се апостоли. Зошто не го познаа? Како се познава Исус, тоа е добро прашање. Да цитираш негови слова, да вршиш обредни дејства, да скокаш, да рипаш, да постиш, да плачеш, да рикаш, не. Исус се познава. Исус се познава во срцето. И ти тогаш ќе знаеш, твојот дух ќе му зборува на духот. Кога твојот дух ќе се распланти во Исусовата љубов, ќе почне да те осветлува однатре и ти ќе видиш што треба ти да промениш, синко. Човечки. Зашто ако не се промениш, ти ништо нема да биде. Ти три си тој што треба да се промениш, бидејќи светот е завладеан од сатаната. И тој тешко ќе се промени. Ти сам не можеш да го промениш, но можеш ако формираш мала група и станете ловци на луѓе. Но само ако сте од десната страна. Исус им рече, чеда, имате ли нешто за јадење? Видете, ние можеме ова телесно да го раскажуваме. Исус на едно место вели, јас имам храна што вие не ја знаете. Мојата храна е да исполнувам волјата на оној што ме прати. Мој одговор ја немаме. Има еден стих, кој не работи, не треба да јаде. Се однесува и на телесно. Да, зарем ќе го оставиш да умре, нема да му даваш. Ако не е способен, например. Се одборува на духовно. Кој духовно не работи, нема да јаде, духот му е гладен. И тој е беден по дух, и тој е телесен.
А той го рече: Исус, фрлете ја мрежата од десната страна. Ете за тоа се работи. Дали ние ја фрламе мрежата од десната страна, или си правиме од нашата страна си ја фрламе. Исус седи од десната страна во силата Исусова, силата на Отецот. Ја фрлија и не можеа веќе да ја извлечат од многу риби. Значи, едно е кога си ти во Исус, а друго е кога ти мислиш дека си во Исус и си тераш по своето, јадеш од дрвото на познанието на доброто и злото, осудуваш, не си простил, не ја прифаќаш Божијата волја. Тогаш ученикот што го сакаше Исус му рече на Петар: Тоа е Господ. И во срцето позна. А Симон Петар, штом чу дека е Господ, си ја препаша облеката. Препашајте ја облеката. Зашто беше необлечен и се фрли во морето. Која облека? Шлемот на спасението, обувките на Евангелието, на мирот, мечот на духот, штитот на верата, појасот на праведноста. Која облека? И им направи покривало од кожи. Кожата е облека. Но тоа е веќе друго. И се фрли во морето, а другите ученици, влечејки ја мрежата со риби, дојдоа со кораб, зашто не беа далеку од брегот, на само околу 200 лакти. Кога пак излегоа на брегот, видоа наложен оган и на него ставена риба. Еле, знаете кога ќе ја вршите неговата работа? Тој ќе ја заврши таа работа што вие сте требале да ја завршите на земја. И тогаш тоа лесно се движи. Ти заврши ја мојата работа. Која е неговата работа? Сведоштвото дека Бог ни дарува живот вечен и тој живот е во неговиот син. А Симон Петар влезе, ја извлече мрежата на брегот полна со крупни риби, на број 153. И макар што беа толку многу, мрежата не се скина. Исус им рече: дојдете и јадете. Пазете, тој вели: јадете, ова е моето тело. Пиите, ова е мојата крв. И вие ќе го раскажувате. И мене ми велат луѓето, што тој е човек кој јаде, ако вие ја сваќате Библијата телесно. Телото негово, тој има храна што ние не ја знаеме, тоа е љубовта, тоа е духовна храна. Човек не се храни само од леп. И никој не смееше да го праша: кој си ти? Зашто гледаа дека е Господ? Значи, во срцето, кој ќе го види Исус и поверува во него? Кој ќе го види Исус и поверува во него? Ке го видиш, што значи да го видиш и да поверуваш. Исус приде, зеде леп и им даде исто така и риба. Јадете, ова е моето тело. Пиите, ова е мојата крв. Крвта негова е, што тој се жртвуваше. И ти треба да се жртвуваш. Неговото тело е, што тој им прости на сите. Ги зема гревовите на сите. Ова веќе беше трет пат, пазете го овој стих. Како им се јави Исус на учениците, не зборува за обични луѓе, на учениците, откако воскресна од мртвите, и тие три пати не го познаа. Тоа не е пишано, но треба да го знаете во духот. Зошто тие не го познаваат? Па не го познаваш Исус, ако не го видиш во срцето, дека тоа е во твоето срце, и ако не веруваш во него, како детето што верува во таткото, дека може да направи се за него. А кога завршија со јадењето, Исус му рече на Симон Петар. Еве го повторно Петар, кој потона во водата, кој три пати се откажа, кој рече: ние оставивме се. И потоа му вели Исус: тоа нема да се случи. Исус му вели: бегај од мене, Сатано. Зашто мислиш на тоа што е човечко? Пазите го тој стих. Вие мислите секогаш на тоа што е човечко. Тоа е сатанско спротивставено на Бог. Не сте го познали Исус во срцето. Не можете да го видите во се. Во се. Симоне Петар, Симоне Јонин, ме љубиш ли повеќе отколку овие? Тој велеше: јас те љубам до смрт. И потоа се откажа. Петар му рече: да, Господи, ти знаеш дека те љубам. Исус му рече: пазете, паси ги јагненцата мои. Јагнето оди зад пастирот. Тоа значи послушност кон Исус, го познава гласот на Исус на пастирот. И влегува низ вратата на спасението. Вратата е Исус.
козите одат каде што сака, дека ги оддели јагнињата од козите тие што си послушен, послушен на Исус. Исус беше послушен до смрт на крст, не заборавајте, го праша пак повторно, Симоне, Јонин, ме љубиш ли? Петер му кажа, да, Господи, ти знаеш дека те љубам. Исус му рече, паси ги овците мои, што значи да се пазе, па, да се сведочи за Евангелието, ако имаат отворени срца да зборуваш, да го фрлаш семето на љубовта, живото слово, словото во дух, не камени слова во срцето, живи слова во срцето, кои ќе пуштат корен, ќе се расплнти духот, и потоа ќе се осветлиш, и потоа ќе гориш во пламенот на љубов, и по трепот му рече Симоне Јонин, и потоа ќе се претопиш во љубов. Но ако им простиш на сите, ако ги љубиш сите, ако прифаќаш се со радост, ако не мрмориш и не се жалиш, ако бидеш задоволен со тоа што го имаш, ако го бараш Царството Божјо и стоиш од десната страна, ловиш од десната страна, Симоне Јонин, ме љубиш ли? Петар се нажали дека по трет пат го праша, ме сакаш ли? И му рече, Господи, ти знаеш се, ти знаеш дека те љубам. Исус му рече, паси ги овците мои. Треба да ги пронедеш овците, тие што се покорни. Исус има луѓе за кратко време го отвораат срцето. Знаете, се моли одеднаш му се отвара. Имам повеќе случаи по долга молитва, кога вие се молите со некој, неговиот дух ќе се запали во пламерот на љубовта и тој ќе почне наеднаш да се моли. Со молитва од срцето, не со читање, не со научена наизуст. Вистина ти велам, кога беше помлад, зборува Исус Јован 21:18, сам се препашуваше. И кога ќе остариш, ќе ги рашириш рацете своји, и друг ќе те препаша и поведе на каде што не икеш. Му кажува што ќе се случи. Значи, Синот Божи знае што ќе се случи. Знае. Но останува во мирот Исусов. Ова го рече за да покаже со каква смрт ќе го прослави Бог. Смртта е победена. Немаме зошто да плачеме, да стажиме. Смртта е победена. Исус ја победи смртта, го победи сатаната и сите ги фрли под нозете негови. Ова го рече за да покаже со каква смрт ќе го прослави Бог и што му го каже, тоа му рече, врви по мене. Тоа е една порака која не може да ја разберат, да врвиш по Исус. Што значи тоа? Па да постапуваш како Исус. Како што правеше Исус прави ти, така, така љуби, така простувај. Така постапувај, така зборувај, татко мој, не како што сакам јас. Нека биде волјата твоја. Петар, кога се заврти, ние зборуваме за Татко Небесен, за пријатели, со трудници, со работници, со наследници Божји, синови на воскресението. А Петар, кога се заврти, виде дека по него оди оној кого Исус посебно го сакаше и кој на вечерата се беше навалил на градите негови и прашуваше, етеа човечката природа, Господи, кој ќе те предаде? Штом го виде Петар него, значи за Јован зборува, му рече на Исус, Господи, овој пак зошто? Те тоа е таа човечка природа, само ти сакаш. Некога ја разбираш дека сите сме делови еден од друг, делови од Исусовото тело, кога ќе се претопиш во љубовта. Исус му рече, ако сакам, тој да остане додека да дојдам, тебе што ти е, ако сака Господ. Немојте да бидете како Јона што треба да рипне од бродот, да го лапне кит, да бега од Исус и потоа да плаче под исушената сенка. Ти врви по мене, само ти оди за Исус и молчи, научи за молчиш во присуство на Семокниот Бог и се пренесе овој збор меѓу браќата дека тој ученик нема да умре. Но Исус не му рече дека нема да умре, секако нема да умреш, вие повеќе не може да умре, така му предадете срцето на Исус. Ако сакам тој да остане додека дојдам, тебе што ти е? Ако сака Господ, Божијата волја, не твојата, тоа е човечката природа. Тој е ученикот Јован кој сведочи за овие нешта, кој го напиша ова. И знаеме како во срцето, дека неговото сведоќство е вистинско. Значи, ако се појави некој друг што ќе сведочи за Исус, и ако вие во срцето не знаете и го осудувате и се држите дека само Словото, соло Скриптура, а овде е добро пишано. Словото без дух е мртво. Или само вера, верата без дела е мртва. Тогаш ќе вие во погрешна насока, во погрешна уличка. Треба да врвите по Исус и да постапувате како Исус. Исус никого не осуди. Исус им прости на сите. Исус ги љубеше сите и одеше за загубената овца,
додека не ја најде. Дали вие одите за загубената овца, додека не ја најдете? Христијанину, дали го даваш, ја даваш душата своја за браќата? Или си ја чуваш душата за себе си? По себе љубија. Тој е ученикот кој сведочи за овие нешта кој го напише ова и знаеме дека неговото сведоштво е вистинско по срце. Така се појави некој што чита, например, интересен тип Лоренс Новосел, апостол. И зошто е апостол? Кој е апостол? Па видете, ако тој не е апостол, тој ќе одговара. Прашете те вие во молитва во срцето. Чита некој пророштво од Берта Дуде кој не се пророштво, тоа се практично објави во дух, кој го појаснуваат светото писмо, кој не го разбираат. А тие ги осудуваат. Има и многу други работи што ги изврши Исус. Одиме на друга тема. И кои, ако би се напишале по ред, ми се чини, не би можеле да се сместат во целиот свет напишаните книги. Ете ја поентата, значи има толку работи што не се напишани. И по известен период ќе се појави нешто. И ако би се напишале по ред, ми се чини, не би можеле да се сместат во целиот свет напишаните книги. Тоа подразбира дека светото писмо што го имаме ние овде, дел само. Сликовница за нас, за да разбереме. Инако ние нема да не можеме да разбереме. Ние се ограничуваме со правила, со канони, со доблести. Со човечки правила кои ги направил човек во одреден период може би извршувал добро. Значи, постои суштина на се што се случува во нашиот живот. Бидете сигурни. Тоа е една драма во која треба да го изберете Исус вистински. Некако во театар. Се е зависно од Божјата волја, и од него мудро ни се праќаат состојби за ние да извлечеме добробит. Ете, тоа е поука и сега вие рече кој ја напишал, зошто ја напишал. Па нели е пишано нека биде волјата твоја? И како да им објасниш сега кога никој на тоа не обрнува внимание? Значи, секој момент за твојата душа е да решиш да прифатиш се што доаѓа. Значи, на едно место вели радоста ваша никој да не ви открадне. Значи, битно е дали ти што доаѓа, било што, нешто што не ти се допаја, да го прифатиш и да речеш Исус ќе подмири, Исус ќе намири, како Аврам со кога го носеше да го жртува својот син Исак. Значи, често се случува во телото да имате болки, состојби, но вако се важни за вашиот духовен развој, јас им објаснувам на луѓето. Не сеќавам веќе толку болка во телото, како нешто далечно, ако растеш во духовниот човек. Значи, одредено време имаш болка некоја и нема да мрмориш, ќе го прифатиш и ќе се молиш. И тоа може би ти помага да се усовршиш во љубовта. Знаете, треба да бидеме свесни дека Божијата љубов и на неговата мудрост решава за нас. Значи, ни влакно од главата не паја без негово знаење, ни врапче од гранката. Ништо не се случува туку така. Ништо не е случајно. Нашиот мил, возлюбен татко, кој ги љуби сите, сака да му помогне на изгубеното чедо, тоа сме ти и јас, да го пронајде патот до него. Пазете го ова. Се што ти дава тој, да простиш некому, да се покаеш, само затоа ти помогне, ти го покажува патот на љубовта. Тесен е патот, пазете, што води кон животот. Па вие размислете. Тој сака да те врати назад. Треба секогаш да повикуваме, татко, помогни ми во ова состојба. Зошто ме боли ова? Зошто ми се случува тоа? Но треба покорно, понизно да ја прифатиме Божијата волја. Да го земеме својот крст. Тоа значи да го земеш крстот. Да постапуваш како Исус. Да простуваш, да речеш прости им, татко, не знаат што прават. Да ја прифатиш Божијата волја, иако ти се чини дека е тешко да издржиш, тој ќе ти помогне. Пазете, Исус 40 дена беше искушуван и пишува ангели. Ангели му служеа. Зошто? Зашто не мрмореше? Што да се случува во тебе, во твојот живот? Еден ден, ако стигнеш до Божијото царство, ќе разбереш. Кога ќе го напуштиш твоето тело, кога ќе влезеш во царството на духовите, дека Божијата љубов сака да те поштеди од таи, страдања и патни, состојби, скрб. Но
ti moraš da se pročistiš, povikani sme na pročistuvanje. I zato odredeni sostoji bi se test. Da li postapuvaš vo ljubavta? Da li gi ljubiš site? Da li si im prostil na site? Da li ostanovaš i pokraj sve to? Kako Isus, da veliš prosti tatko. Zašto je potrebna pomoš? I znači to je, eto, interesno, što, na primjer, možete da go razmislite, želbata na našiot tatko je site da se spasat. Znači, on na krajot, kako veli, celiot Izrael ke bide spasen, po toa podrazbira. Site oni što imaat zavet so Bog. A sega nije zboruvame za noviot zavet, za nov zavet, zavetot so Isus Hristos, zavetot na ljubovta. Znači, toj saka site da se spasime, mojata molitva na život. Tematska knjiga, broj 33, znajte, proverujte ги духовите. Зашто зборува тој? Треба секогаш понизно да ја прифатиме Божијата волја и кога носиме крст, кој ни се чини дека е тежок, но ќе дојде некој ќе ни помогне и со него ќе го носиме крстот, а тоа е духот утешител, духот на нашиот татко, или како што на Исус му помогна ангели. Се што се случува во твојот живот, болка, болест и страдање, ти помага да се усовршиш, да го избереш Исус. Луѓето кога се здрави, кога имаат пари, ништо не им фали, не ги интересира Исус. Кога ќе паднат болни на крајот, кога ќе сетат дека немаат сила, тогаш почнат да викат Исусе, Исусе, или Боже. Некои па велат Дедо Боже. Нема никаков дедо. Мојот Бог е љубов. Тој е Татко Небесен кој создал се. Мир вам до Божјо Царство Небесно. Ти благодарам, Татко, што зборуваш и денеска со Исуса Христа. Исцелување, љубов, сила и мир за сите оние што ќе клекнат на колена, ќе ги рашират рацете и ќе ги отворат срцата и ќе речат: Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. И на вистина, Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и во сите срца кои ги оповикаат тоа вистински, со сета своја душа, со сиот свој разум, со сета своја сила, дојди во нашите срца и помогни ни. Амен. Ајде колена, пред него свиткајте, молитва покајничка говорете, и на сите веднаш, веднаш простете. Исусе, те примаме во срце. Исусе, Исус напред, ние по него, никого не осудувам, простувам, победувам, волјата Твоја ја прифаќам. Исусе, Те љубиме од срце. Исусе, Исус напред, ние по него, и никого не осудувам. Пред Исуса коленичам, во срцето мое всели се. Исусе, те љубиме од срце. Исусе, слава ти, Господе Исусе Христе.